По 60 години стари и дотраени азбестни цевки, со 4 милиони евра домашни средства, жителите на Богданци ќе добијат нова водоводна мрежа. Постарите жители на Богданци ќе се признаат дека изградбата на водоводната мрежа се вршела започнувајќи од 60-тите години на минатиот век, па наваму. Согласно прогресот на населбите, дел од инсталацијата во текот на времето била заменувана, реконструирана или менувана. Ќе се постават повеќенаменски објекти, разделни шахти, регулатори на притисок, испумпни вентили, кои ќе овозможат побрзо и поефикасно интервенирање во случај на дефект и ќе се обезбеди постојан притисок на вода и во повисоките места. Водоводната мрежа е со должина од 54 километри, а проектот со времетраење од 40 месеци ќе го изведува локална компанија. Со проекти како што е овој во Богданци, градиме инфраструктура која е директно поврзана со обезбедување на квалитетен живот за секој граѓанин. Денес тука во Богданци со задоволство гледаме дека плановите успешно се реализираат. Ова е еден од најголемите инфраструктурни проекти во делот на водоснабдување кој го финансираме со сопствени средства. Бенефитите се повеќекратни. Модерен систем за водоснабдување, чиста вода за над 5000 жители за овој регион, замена на стари азбестни цевки, спречување на загуба на вода во системот, што значи заштеда на финансии и за домаќинствата и за општините. Министерката додаде дека најголемиот дел од средствата се обезбедуваат од централниот буџет, но дел се обезбедени и од заемот од Европската инвестициона банка. Таа ги повика и останатите градоначалници по примерот на Богданци да подготват инфраструктурни проекти кои ќе ги достават до Министерството.